Бушави глави. Струјомер е нешто каде што чичковците го гледаат струјата кој колку струја потрошил. Струјомер е тој што доаѓа кај нас и ги гледат колку струја имаме потрошено. Струјомер е мереч на струја. Струјомер е нешто што покажува колку струја сме потрошиле во текот на годината или месец. Струјомер е некој што гледа колку струја сме потрошиле. Струјомер е еден чичко што тој е мал апарат што го контролира секој дом и секој стан има свој струјомер. Да, секоја куќа има свој струјомер. На него пишува кој колку струја потрошил. Струјомерите се сместени кај вратата долу. Ако многу сме уклучувале струја, ќе платиме поголема сметка. Бушави глави! Ако некој стан има 5 стана, 5 струјомери има 5 апарати. И секој поединечно ја рачуна струјата. Струјата се мери во струја. Понекогаш поаќаме, понекогаш не. Не, тие не се отворени и не може секој да чепкаме. Од струјомерите има клуч само тој што работи за струја. Секоја куќа има свој струјомер. Може да луѓе, ако имаме например гости, некој ни уклучи светло и ни го изгаси цела вечер. И тоа ќе ни потроши повеќе струја од тоа што сме имале. Па некогаш точно одредува, а некогаш и приближно. Струјата се мери во киловати и таму пишува колку киловати сме потрошиле. Во зимно време плаќаме поскапи сметки отколку во летно. Струјомер е нешто што сите имаме по дома, затоа што сите имаме дома струја. Всушност, тоа е еден мал електричен апарат кој што го ставаат чичковците што прават, што ни носат струја дома, ги ставаат во сите куќи, во сите станови, во сите домови кај што живееме и ни ја мерат всушност струјата. Колку ќе си потрошиме, толку ќе си платиме. Значи треба и да штедиме малку. Бушави глави. Мојата порака до сите деца е да бидат среќни. Тоа е многу важно. Да ги сакаат мама и тато, да растат во љубов, да учат, да си замислуваат многу желби уште додека се мали, бидејќи тие желби додека се мали не се занемарливи, туку баш напротив. Ако тие си замислиле како мали да бидат, пример, уметници, ќе бидат уметници. Или пак ако замислили да бидат доктори, ќе бидат. Мама и тато да им ги слушаат желбите на дечињата, многу да ги сакаат и да им даваат простор да видат на вистина тоа што сакат, ама и често да ги прашуваат: ти што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? И тоа е вистинскиот одговор што ќе им го дадат и во таа насока да ги упатуваат, да не чекаат да пораснат, па после да им кажат што сака да бидат. Дечињата се нашето богатство, дефинитивно. Бушави глави.